Го избра 21 декември денот на наставата на турски јазик за да ја посети Македонија председателот на големото национално собрание на Турција Мустафа Шентоп во Скопје беше пречекан од неговиот колега Талат Џафери. Двајцата истакна дека турската заедница која што живее во Македонија ни оние кои емигрирале во Турција се алка што ги поврзува двете земји. Македонија демократик Република Северна Македонија е мултикултурна и мултиетничка земја која постигна значајно ниво на демократска зрелост. И во нашата земја Република Турција имаме граѓани кои имаат разни семени врски со Македонија и секако оваа близина меѓу двата народа сега е мост за нашите пријателски односи. Како што ви е познато, Република Турција е земја со која односите се развиваат во духот на историски традиционално пријателство, меѓусебно разбирање, партнерство и активна соработка во бројни полиња од заемен интерес и во тој контекст средбата е дополнително збогатување на важната парламентарна соработка во улога на парламентарната демократија која за мене има исклучителна важност. И председателот Пендаровски и премиерот Заев на турската заедница им го честитаа денот на наставата на мајчин јазик. Со своите автентични локални традиции и со својата богата литература и уметност, турската заедница го збогатува културниот и обществениот живот на нашата заедничка држава. Имаме огромно јазично и културно богатство кое треба да го чуваме, унапредуваме и промовираме за ова и за идните генерации. Во честитката Пендаровски пишува дека и покрај потешкотиите во остварувањето на правото за зачувување на културата и традицијата на помалите заедници, Македонија е горда што етничките заедници веќе подолго време можат да се образуваат на нивниот мајчин јазик.